После Липмотор и Чери на пат своите возила да ги монтираат во Европа се ГАК и Експенг. Двете групи на кои уште од порано им се знае аспирацијата, се имаат одлучено да ги користат капацитетите на Магна Штаер. Австриската компанија, која е најголем договорен производител на возила во светот, има огромно искуство и во својата историја е забележана како место на раѓање на вкупно 34 модели од 11 различни марки. Во моментот од погоните во Грац излегуваат Г класата на Мерцедес и техничките близнаци БМВ Z4 и Тойота Супра, додека кинеските автомобили официјално сѐ уште не се најавени. Погоните сепак се подготвуваат, затоа и се очекуваат првите возила да се појават во јуни. Кои модели на ГАК и Експенг ќе се во прашање, не се знае.